Дерин Ахмети со Офејдил Јоделем преку два тендери од Македонските електрани добил 5 310 000 денари за набавка на доломитски или калциски сепариран варовник, прво на 17 февруари 2022 фирмата Еверест ДЖД во сопственост на внукот на Али Ахмети добила речиси 30 000 евра, а пред помалку од еден месец на 13 јуни годинава добила уште речиси 60 000. Иако Дрин добива бизниси од државните институции во државата каде веќе 20 години на власт е партијата на неговиот чичко, сепак вели вечниот лидер на ДУИ немал ништо со неговите бизниси. Mr. Ahmeti is my uncle and God bless him. He's been a motivation through all my life because he's just, he's fair. He helped keep this country today. The lady asked me, "Do you speak Macedonian?" We wouldn't have Macedonia today if we followed Ljupcho Georgievski splitting. Покрај Оделем на сметката на Дрин Ахмети пари легнале од Фондот за иновации, каде директор е Фестим Алили, кадар на ДУИ, партијата со која раководи неговиот чичко. За иновациите пари на фирмите на младиот бизнисмен легнале годинава меѓу февруари и мај, а вкупната сума е нешто помалку од 80 000 евра. На сметката на Еверест ДЖД легнале 45 000 евра, додека Тор Индустрис добила нешто повеќе од 30 000. Од Фондот за иновации потврдуваат дека младиот Ахмети добил пари од нив, но се правдаат дека и за некои апликации го одбиле. Инаку името на Дрин Ахмети стана актуелно во јавноста кога беше објавено дека тој преку неговата фирма Тор Индустрис стана сопственик на 39% од деловниот центар Соравија за 0 евра.